Непријатните случаи што го потресуваат Кочани подолг период, а чија засиленост е најизразена во последните неколку денови, создаваат обшта состојба на загриженост и напнатост. Физичките пресметки во населбата Трајаново Трло помеѓу местно население и крадци кои подолго време оперираат не само во оваа населба, туку во целиот град, се чини дека престуваат кулминација на настаните што тлеат одамна. Видливо започнаа со протестот поради загрозената безбедност што се одржа на 8 март годинава кај вила Вонград. Кражбите и другите криминални дејства од кои што се пожалија мештаните на Трајаново Трло стануваат секојдневие во Кочани. Граѓаните најмногу се жалат на социјалните мрежи. Од август до сега, водоклевец 4 пати ни разбиваат и не плачкаат. Полицијата остана на записник и пријателски совет да инсталираме видеонадзор и да ангажираме приватна компанија за обезбедување. Припали преку оградата, што имало по двору, се собрали. Секирата е украдена и многу други работи покушаат да отворат шупата, да украдат моторче, таму имаме и други работи. Секој вечер мора се да ги пазиме, да гледаме да не довагат. И стално вршиме контрола. Од кражби и провали со сериозни материјални штети не се поштедени и општинските објекти. Во текот на 2019-та имало 3 кражби, а во 2020-та 5. Само во првите месеци од оваа година веќе има 3 кражби. Најмногу на овие криминални дејства била изложена територијалната противпожарна единица од Кочани, но и субјектите во комплексот Аснон. Граѓаните се во недоумица. Како да се однесува човек кога во неговиот приватен имот ќе влезе лице што сака да го оштети? За да се одбрани од крадец, треба физичка интервенција, но таква што лицето да биде фатено, а при тоа да не биде повредено. Дали ова е изводливо? Според правната регулатива, посебно во 79 од Кривичниот закон на Република Македонија, нуждата одбрана е институт кој регулира и така е дефинирано дека човекот делува во нужна одбрана кога е во ситуација од себе или од друг да одбие истовремен противправен кривично правен настап. Со овој институт исто така е поврзана и институтот пречекорување на нужна одбрана. Има еден институт кој се нарекува путативна нужна одбрана или замислена нужна одбрана. Нужната одбрана треба да биде се до оној момент додека не се одбие нападот од другото лице. Натаму се што ќе се преземе, од кога ќе речеме на пагинчот да се овладан, натаму се што ќе се преземе влегува во сферата на пречекорување на нужна одбрана, а некога се случува некој и да замислува дека е нападнат, па презема напад да се брани, а всушност тој не бил воопшто нападнат и тоа е споредно таа путативна нужна одбрана. Стресот што го доживува лицето кое се сочило со крадец, напаѓач или слично, е сериозна опасност по неговото здравје. Тоа е една силна, акутна, стресогена состојба која го пораметува интегритетот на мојата личност, на таа личност која би е нападната во даденот момент во неговиот собствен дом и во истиот момент нашиот организам делува и прави дисбаланс на три системи. Првиот систем е хормоните, ги покачува во наносекунди, хормоните се покачуваат према горе. Тоа има реперкусии врз сознанието, ја стеснува свеста и го пореметува логичното мислење. И затоа може да нападнам, да убивам, да се тепам, да фрлам и така натаму. Или да се дадам во едно бегство кое нема логика. Ајде ме разбирате, затоа што свеста е пореметена од покачените хормони. Оној кој што кради, поради реков неговите ментални особини, тој е спремен и да нападне, спремен е и да има оружје, и огнено оружје, и ножеви и така натаму. Така да, тоа се моменти кои што во кој настава една куршлус реакција, викаме ние, агресивна реакција, може и од едната, и од другата страна, но поќе од другата страна. Затоа што тој е влезен овде со намера да украде. Распалувањето на меѓунационалните страсти по социјалните мрежи, видеата кои прикажуваат насилство врз деца и закани од нивните родители, создаваат обшта напнатост во која виновници се бараат на сите страни, кај надлежните државни органи, институции, поединци, па и политички партии.
Во јавноста досега со осуда на немирите и со барање за мирно решение се огласи само градоначалникот Николчо Илиев. Граѓаните повикуваат наменување закони, парламентарците молчат, политичките партии се прозвани како извор на несогласувања, но и тие молчат или избираат да говорат на други неинтересни теми. Со исклучок на поединци и советници кои со своји ставови, мислења и прашања се произнесува на социјалните мрежи, советничките групи не излегува со свој став за актуелната состеба. А граѓаните на Кочани и понатаму ги мачат важни прашања чии решавање ќе ги направи послободни и побезбедни во ова време на пандемија.